Богдан Илиевски Бетмен, Владо Јовановски и Борис Дамовски добија амнестија, ќе бидат слободни граѓани без обврска за собраниските инциденти да се појавуваат во судот. Единствено од организаторите за Заедничка Македонија Игор Дурловски не побара милост. Но Кривичниот совет на Скопска единица не им даде политичка слобода на 14 обвинети, откако обвинителството за организиран криминал го оцени дека не треба да бидат ослободени. За сите решенија согласно законот обвинетите имаат право на жалба во рок од 3 дена до повисокиот суд. Кривичен нема одлучено за 37-те барања за политичка слобода. За само еден опфатен за крвавиот четврток, Скопското обвинителство дало согласност да биде амнестиран, а за 36-темина обвинителите оцениле да не бидат ослободени. Од 66 опфатени за упадот во собранието, јавното обвинителство за 50-мина дало негативно мислење, а конечната одлука за тоа кој да биде амнестиран ја носи судот. Вчера политичка слобода добија 12 обвинети, пратениците Крсто Муковски, Сашо Василевски, Љупчо Димовски, Љубен Арнаудов и Јохан Тарчуловски. Ослободени се и вработените во кабинетот на екс-претседателот на собранието Елена Доцевска Божиновска и Иван Цветановски, браќата Стефан и Михаил Младеновски, кои во судница ја открија организацијата за упадот, Захарија Симоновски, Митре Питроповски, како и Илија Славевски добија милост од државата.